Унгарија планира да ги затвори сите невладини организации кои финансиски се поврзани со американскиот милиардер и основач на фондацијата Отворено општество Џорџ Сорос, објави на пресконференција вице-премиерот на Унгарија Силард Немет. Овие организации неопходно е да бидат потиснати со сите расположливи средства и јас мислам дека треба да бидат избришани. Мислам дека меѓународните услови сега се вистински за тоа, бидејќи е избран нов председател на САД. Ваквиот чекор на унгарските власти претходно го најави унгарскиот премиер Виктор Орбан, според кого невладините организации добиваат пари од странство со цел да организираат прилив на бегалци и да потикнуваат миграција. Сличен процес во Македонија неодамна најави и председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во прогласот на партијата од 17 декември. Ќе се бориме за десовосоизација на Република Македонија и јакнење на независен граѓански сектор кој нема да биде под ничија контрола. Груевски неодамна во интервју за Република рече дека американскиот милиардер во Македонија создал армија од невладини организации кои се обидуваат политиките на една земја да ги насочат кон остварување на целите на Сорос. Инаку по изборот на Доналд Трамп за председател на САД, Сорос јавно најави битка со новата администрација, нарекувајќи го Трамп иден диктатор. Американските медиуми изминативе денови подсетуваат на мрачното минато на Сорос. Весникот New American подсетува на интервју на милиардер од 1998 година, во кое тој отворено говори за соработката со нацистите за време на Втората светска војна и конфискацијата на имотите на еврејските семејства. Весникот пишува дека Сорос, кој е роден во Унгарија во богато и образовано семејство, во 1944 година, кога нацистите ја окупирале Будимпешта, таткото на Сорос, знаејќи дека периодот што следи ќе значи големи проблеми за евреите, одлучил да го раздели семејството. На сите им купил лажни документи и подмнител човек од власта за да го земе 14 годишниот Џорџ Сорос и да го представи како христијанин и негов кум. Додека 100.000 унгарски евреи биле пренесени во логорите, Џорџ Сорос и неговиот кум од владата се спасиле, но не само тоа, туку заедно го конфискувале имотот на евреите, пријатели и соседи, па дури и роднини на малиот Сорос. За сето ова самиот Сорос говори во интервјуто. And I would say that that's when my character was made. In what way? That one should think ahead, one should understand and anticipate events, and one is threatened. It was a tremendous threat of evil. I mean, it was a very personal experience of evil. My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Yes, Christian. Yes. Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews. That's right. Yes. I mean, that sounds like an experience that would send lots of people to the psychiatric couch for many, many years. Was it difficult? Not at all. Not at all. Maybe as a child, you don't see the connection. But it created no problem at all. No feeling of guilt. No. Видеоснимката од интервјуто за CBS неколку пати е избришана од интернет поради контраверзните ставови на Сорос во него.